Вината е, значи, кај вас ако Петре Шилегов имал грешни еколошки одлуки. Е, немаше, имаше многу добри, многу добри проекти. За прв пат после... А, не, знам, знам. Не, не, за... Осетивме во зима, кога мирисеше на кисела зелка, тоа беше прекрасно. Кога се гушевме и не се гледавме на 10 метри, тоа беше одлично, мислам, Шилегов беше. Дали чувствувате одговорност што граѓаните дишат отров од воздух во зима? Јас мислам дека секој од нас треба да чувствува одговорност. Вие сте институционално лице. Се двоите од секој еден. Јас во текот на извршувањето на функциите, навистина правев максимум што може. Прво, за да им објаснам на општините што треба да прават. Прв пат, нема да ми одговорите кусо, само да, не, чувствувам одговорност. Не, само ќе ви кажам едно нешто. И како државен секретар и како министер. Финансиравме изработка на катастри на загадувачи за општините. Државата прв пат финансираше. Чувствувате ли одговорност? Делумно да. Делумно да. И нема да кажам не, затоа што мислам дека не направив можеби максимум што можев. Многу ми е жал што не успеав. Како му објаснувате на родител чие дете има астма, дека токму вашата институција во која сте од самото основање до сега е виновник затоа што има депонии, складишта таму каде што место не има и горат?